Оди таму у Бардовци, направи една нива, земи, направи го и готово, свршена работа, не го гнете у сред Маџари, у сред Маџари е ово. Срамота е ово што се работи, срамота. И бараме да се смени градоначалникот. Друг ден кад дојде некој кој може да раководи, кој не може, нека оди. Ја толку имам да кажам. Градоначалникот сте револтирани, не? Да, да, и на него сме револтирани. Ние бевме пет-шест пати у општина. Он не сака ни да не сослуша. Е, па чим така, не знам. Не се откажувате вие? Не, не, не се откажувам. Три дена да го стопираме патот овдека, како што е многу јак саобраќај, друго е. Подруго е. Да не одат луѓево никако. Ама зошто? Што, не се криви луѓето? Тоа е све. И сега кисела вода ги неќе, ние ќе ги примаме овдека. Како можеме ние да ги примаме? Тоа е опасно, тоа тука и игли, тоа ово, а тоа оно, а све ќе се запусти, ќе се заноди луѓето, не смееме ние да искочиме, да идеме навак после. Некои решиле, одлучиле да се сместат тука овие што се болниве, наркоманите. Значи, не е реално. Тоа треба да се праша народот. Граѓаните треба да се прашат, жителите тука, општината, и да се заклучи тогаш дали се сложуваат или не. Не може само волја да се прави. Одлучиле како се. На кого сте револтирани? На градоначалникот? Па на градоначалникот не сме, на главните, на главаторите во владата. Иначе градоначалникот си е он маша на, па на Заев конкретно. На премиерот Заев. Градоначалникот има одговорност? Па он има одговорност, ама него како ќе му свира, така ќе прави. Секогаш било така. Дека во Газибава, мислам, што уште нема да ни донесат. Значи, и кучкарници, имаме депонија огромна се направи, таму баш местото кај јас што живеам. Значи, уште ред што други работи да набројувам. Канта пазар тука ни го донесоа, Кванташки пазар, значи сите најлоши работи што не можеме да ни се одвиваат еден нормален ден. Например, ќе тргаме на работа на сабајле, автобусот за Кванташки не може да помине. Од премногу што си идат во пазарот, автобусот нема шанси. Така да сега, мислам, уште ова ќе биде премногу. Ќе видиме што можеме да направиме, па и понатака ќе ве известиме што ќе биде како. Не, не попуштаме, не, мислам, ова ќе се одрази на сите семејства тука, бе, тука нема врска со политичка, етничка определеност, значи ова е за сите граѓани. Значи, сепак, знаеме какви се последиците од доколку дојде до тоа.